Одбојкарите на Штип УГД одиграа уште еден перфектен натпревар откако со доминантна игра и 0-3 во сетови го декласира тимот на Шкендија во Тетово. Првиот сет Штип УГД го доби со 10 разлика, со 15-25. Во вториот сет резултатот беше 17-25, а во третиот сет Штипјани доминира и сетот го доби со убедлив резултат од 10-25. Весна Пробиштип забележа домашна победа со 3-0 во сетови против екипата на Јанта Волеј. Во првиот сет тимот од Пробиштип беше подобар со 25-17, во вториот одново домаќинот беше подобар со 25-19, а во третиот сет Јанта Волеј парираше подобро, но сепак тимот од Пробиштип го доби сетот со 25-23. Шампионот Струмица со 0-3 во сетови славеше гостинска победа против Универзитет Тетово со тотална доминација на Струмичани во сите три сетови. Со 14-25 Струмица ги доби првите два сета, а во третиот сет беше убедлива со 11-25. Сушево со 3-0 го декласираше Вардар, а резултатски сетовите ги добива со 25-16 во првиот и 25-20 во вториот сет, додека пак третиот сет резултатот беше 25-9. Два меча од оваа рунда се одиграа во четири сета. Борец на домашен терен беше подобар со 3-1 во сетови против Работнички. Во првиот сет гостинот беше подобар со 22-25, потоа Борец го доби вториот сет со 27-25, а пак третиот сет играше долго и Борец го доби истиот со фантастични 35-33, а пак во четвртиот сет велешани подобри беа со 25-16. Скопје на домашен терен загуби од Лирија со 1-3 во сетови. Првиот сет заврши со 25-22 за домаќинот, останатите три сетови ги доби гостинот. Вториот со 18-25, а третиот и четвртиот со 16-25.